Годинава Штипскиот универзитет се надева на околу 5000 нови студенти во прва година. Ова е бројката предвидена со новиот конкурс за упис на студенти во прва година кој веќе е распишан. Според него, слободни места на 15 факултети има вкупно 5037, од кои 3078 се редовни студенти во државна квота. Слободни места за редовни студенти, но со кофинансирање има 1064 и 895 места се предвидени за вонредни студенти. Најмногу слободни места годинава има на факултетите за медицински науки и туризам и бизнис логистика. Таму се предвидени прием на 620, односно 610 студенти. Следуваат економскиот со 560, земјоделскиот и факултетот за информатика со по 540, филолошкиот со 430, факултетот за природни и технички науки со 355 слободни места и правниот со 350. На останатите факултети бројот на слободни места се движи од 170 до 200, додека на академиите има слободни места за 30 нови студенти на филмската и 35 на ликовната. Можност да се запишат на факултет сегашните матуранти ќе имаат во три уписни рокови, а првиот е од 29 до 31 август.